Една жена загина, на 9-годишно девојче му е оперирана раката. 27 патници се хоспитализирани, од кои четири се во критична состојба. Ова е билансот од страотната сообраќајка, која се случи вчера попладне на автопатот Велес – Скопје. Од Министерството за здравство информираат дека на Универзитетската клиника за хируршки болести Свети Наум Охридски се примени шест лица, од кои само еден повозрасен маж е на интензивна нега, но е во стабилна состојба. Сите други пациенти се надвор од животна опасност. Во општата болница во Велес се примени четири пациенти кои исто така се надвор од животна опасност. Во клиничкиот центар Мајка Тереза донесени се вкупно 17 пациенти, од кои четири на карил, еден пациент е внесен со абдоминално крварење, еден со торакална сериозна повреда и двајца со торакални повреди, еден пациент на детска хирургија внесен итно на операција, двајца пациенти на неврохирургија примени на обсервација, седум на ортопедија, тројца повредени се во моментов на обсервација во ургентниот хируршки центар. Во градската општа болница 8 септември примен е само еден пациент со сериозни повреди, меѓутоа е во стабилна состојба и надвор од животна опасност. Поради невремето синоќа, утринава продолжи прибирањето на материјалните траги од автобуската несреќа. Надлежните ќе извршат технички преглед на возилото, а по наредба на јавниот обвинител, од возачот на автобусот е земен примерок на крв за анализа. Од обвинителството информираат дека причините за несреќата сѐ уште се утврдуваат. Со оглед на тоа што синоќа временските услови и видливоста на теренот не дозволуваа ова целосно да биде завршено, локацијата се обезбедуваше во текот на ноќта, а утрово продолжи прибирањето на материјалните траги од внатрешноста на автобусот и се врши вонреден технички преглед на возилото, соопштуваат од јавното обвинителство. Од Министерството за внатрешни работи информираат дека сѐ уште се истражува причината за несреќата и се чека извештајот од вонредниот технички преглед на автобусот. Во автобусот се превезувале македонски туристи од туристичка агенција во Скопје. Сообраќајната несреќа се случи синоќа околу 19 часот, кога автобусот со македонски регистарски ознаки, кој превезуваше патници кои се враќаа од летување во Грција, изгубил контрола и излетел од коловозот на автопатот Велес – Скопје, пропаѓајќи во бездна. До доцна синоќа надлежните вршеа увид, а сообраќајот на таа делница од патот се одвиваше отежнато по една коловозна лента.